Зоран Заев јавно говореше дека не ги признава судските одлуки и не одеше на рочишта, а судот му го врати пасошот. Охрабрени од ваквите привилегии за Зоран Заев, кој има третман дека е над законот, СЈО се впушти во политичка авантура, неосновано да бара мерки за обезбедување на неговите неистомиселеници. Раководството на ВМРО-ДПМНЕ нема намера да ја обструира правдата, затоа што не сторило ниту едно кривично дело и секогаш работело според уставот и законот. Барањата за притвор на СЈО за раководството на ВМРО-ДПМНЕ беа желба на Заев со која би го елиминирал стравот од поразот кој го чека на локалните избори. Се поставува прашањето: дали Зоран Заев мисли дека на ваков начин, преку нарачен политички прогон, ќе успее да изврши притисок врз ВМРО-ДПМНЕ за да ги протне антидржавните политики?